Претседателе, почитувани колеги пратеници, јавност, врз основа на член 71 став 1 од Уставот на Република Македонија, членовите 139 и 175 од Деловникот за работа на Собранието на Република Македонија, предлагам на дневен ред да биде ставен Законот за измени и дополнување на Законот за лизинг. Со законот се прават три суштински работи: се зајакнува контролата врз лизинг секторот, се спречува влез на сомнителен капитал и лица со нарушен интегритет, се создаваат подобри услови лизингот да стане поатрактивен извор за финансирање на компаниите, особено за малите и средни претпријатија. Односно, законот воспоставува построга регулатива, поголема заштита на корисниците и посилен надзор над лизинг компаниите со цел развој на побезбеден и потранспарентен пазар на финансискиот лизинг во Македонија. Значи, се создава регистар за даватели на финансиски лизинг, што ќе го води Министерството, задолжителни ревизии, јавно објавување на годишни финансиски извештаи и така натаму. Значи, се заменува постојниот закон за лизинг, се воведуваат построги критериуми, се имплементираат препораките на Монивал за спречување на перење пари и затоа овој закон е денес предлог до вас, пратениците. Ви благодарам.